Напад врз демократијата и правото на слобода на секој човек, ке има одговорност за оние кои нелегално следеле и прислушувале, кои удриле врз темелите на државата, порача премиерот по избивањето на скандалот, дека во минатите години нелегално биле следени лидер на опозицијата, опозицијска партија, новинари, медиуми и други јавни личности. Според Христијан Мицкоски одговорност мора да има, бидејќи ова не е напад само врз него, туку и кон секој друг. Нема да има селективна правда, ќе има одговорност, ќе има правна разрешница. Народот предолго бил жртва на злоупотреби, на корупцијски шеми и на тајни центри на моќ. Времето на недопирливи заврши. Токму затоа партнерството за отворена власт е наш заеднички одговор. Затоа што таму каде што има светлина, нема простор за сенки. Поранешниот директор на АНБ реши да се брани на социјалните мрежи. Според Виктор Димовски, Христијан Мицкоски не бил следен, но не демонтираше дека биле преслушувани новинари и јавни обвинители. Призна дека во негово време бил следен пратеник, но тврди дека за тоа имало основа. Одговорно тврдам дека тој како лидер на тогашна опозициона партија во периодот од 2019-2022 година не бил предмет на посебен оперативен интерес на агенцијата, не бил предмет на организирана оперативна работа, а со тоа ниту таргет кон кого биле применувани било какви оперативно-технички мерки. Лидерот на СДСМ Венко Филипче реши да застане во одбрана на Димовски, кој неговата партија го постави за директор на АНБ. Обвинителството требало да истражи, но му верувал на поранешниот директор. Обвинителството треба што поскоро да расчисти оваа работа. И поранешниот директор Димовски повика да се расчисти работата. Нека се декласифицираат информациите. Значи мора да се знае што точно се случило, па после да судиме како било, имало ли реформа, немало реформа. Јас лично му верувам на Виктор Димовски, но едно е што јас мислам лично, а друго е што ќе покажат информациите. Во периодот од 2019 до 2024 година, за кој постои сомнеж за нелегално следење и преслушување покрај Виктор Димовски, директор на АНБ беше Зарко Милошевски, Мицкоски уште лани во декември предупреди дека за време на техничката влада во 2020 година тој, но и неговата сопруга и двата сина биле следени во Чекор, а како причина било наведено дека бил инспиратор и финансиер на параполициска воена формација составена од радикални националисти.